Крушево е град-музеј. Познат е по славната Крушевска република, првата република на Балканот. По специфичната архитектура која го восхитувала и Корбизје, по јамболиите, по највкусниот локум и по доше проески. Во серијски има некој глас, некоја боја, и желба ми беше тој квалитет некако, дали Господ ме натера да го натерам да оди во Битола да го учи тоа во средно музичко школо. Христо Христовски муларот, уште од 11-та година го испрати на Златно Славиќе. Уште тогаш откри и вика во гласот на тоа има нешто ѓаволско. Да знаеш, ќе биди нешто од него. И сварно биде. Постара сестра на Тоше, можам да кажам дека јас одвечекав прво да се роди тој, многу го сакав, постојано се грижев за него и јас слушав, исто да кажам, рок музика многу и тој постојано ја слушаше таа музика, мислам дека и јас сум кривецот за тоа што мислам дека тој ја слуша таа музика. Ти како? Еве за сестру. Ти за... Само за сестру! Твоите ли сјале горо? Јас за... Volim te, ljubi je kad pođeš kući. Шушка молика, темно е, тајно моја, а во душа светат фенери се, што имав заложив да ти пеам под пенџери. Овде ми е мирот и тука. Мислам дека верата е единственото нешто што остана, не држи во нормала се уште. Морав да ги дофатам. Feelings of misery. I back with my soul to get back the truth.
pokoj cega čekoram, so rozi je poslani, nema kraj. A koga ja ske te pregrnam, senkite dve, kako jedna se znaj. A ljubav ta obična je smenivo posebna, ti si moj od blagoslov, komu davam se po život od moj. Angel si ti, ja spejam za tebe, angel si ti, te čuvam vo sebe, angel si ti, ko samo za mene. Четврта година, непосредно по изборот за песна на Евровизија. Преку 200 обожаватели се туркаа да ги купат првите примероци од албумот, а Тошек ги почестува со автограми, насмевки, фотографии. Ден за нас беше албум кој дефинитивно беше сниман во специфични околности. Албум Дан за нас е био производ од Евровизија, пошто као што знате да смо ми сами преузели све трошкове кој Евровизије, а били су јако велики. Ми смо желели да искористимо, пошто смо веќе морали да плачемо, значи, ја и Тоша, и песме, и композиторе, и аранжман. И избор, него да од тога, значи, спакуемо један. Скрати, обела змија, отров зема, па болна лег на лег ти нема. Бери која се стани за час, пушти во ритму да те води. Забинај